Со насмевка на лицето, лесни нозе на орото и пеејќи ја „Македонско девојче“, штитениците од Домот за стари лица „Сјурајдер“ докажаа дека и во третото доба животот е убав. Гостите од Фолклорната асоцијација „Плетенка“ со оро и песна измамија насмевки и аплаузи на лицата на овие луѓе на кои сите ние сме нивни деца. Со еден збор се одбележа неделата посветена за грижа на старите лица. Овие дена имавме низа активности и во наша посета беа дојдени стручниот тим од Центарот за јавно здравје од Битола, каде што имавме мерење на шеќер во крвта на нашите корисници, мерење на притисок и слично. Исто и една едукативна работилница одржаа колегите во поглед на зачувувањето на здравјето, како старите лица да живеат поквалитетно, да се хранат поквалитетно и слично. Заштита на правата на старите лица, поголема грижа за нивното здравје, квалитетен социјален живот се основните акценти на одбележувањето на оваа недела под мотото „И ние сме нивни деца“, но и културно-забавниот живот за овие луѓе е многу важно да е исполнет. И наша морална обврска е да бидеме тука, како што кажавте, ради големата соработка во текот на годината, која што имаме со Старскиот дом „Сјурајдер“ од Битола. Соработката е долги години, не е само оваа година, и наназад, се надевам и во иднина. Имаме доста заеднички проекти остварено со Старскиот дом „Сјурајдер“, така да и идни проекти, веќе и се во тек некои проекти. Целта е да го збогатиме малце и социјалниот живот на овие луѓе тука кои што се згрижени во Старскиот дом, со цел и тие да се осеќаат дека не се заборавени од нас, од сите, од општеството, дека се грижиме за нив и секое време што го имаме слободно ќе гледаме да го поминеме тука заедно со нив. Жив си се додека се чувствуваш корисен за општеството, рекол некој, и токму затоа овие луѓе се дел од проектот меѓу овие две институции кој се однесува на пренесување на традиционалниот начин на изработка на етноносии, ора и песни од времето кога тие биле млади. Проект кој својата кулминација треба да ја достигне напролет во дворот на Старскиот дом, каде сите заедно ќе пеат и играат и ќе ги промовираат етноизработките.